Денес исто така не би имал детали да навлагам повеќе во преговорите, така да оставиме што ќе се случи и како ќе се развива текот на преговорите наредните денови, па ќе соопштиме наknаdно. Председавачот господинот Џафери веднаш по точката за верификација на мандатите ја прекина конститутивната седница. Практично во овој момент како што стојат работите, ние имаме некомплетно конституирано собрание без председател на собранието, кој е дел од политички договор. Тоа било така и во минатото, и доколку го сумираме ставот накратко, во овој момент не е комплетно конституирано македонското собрание.